Добар ден. Јас сум Ичел Бигјана, дипломиран професор по одредска настава при Општинското основно училиште Ванчо Прекјо Белчево и предавам во трето два оделенија. На овој час по физичко и здравствено образование ќе учиме како правилно да скопаме со јаш. Потребни ресурси за овој час ќе ни биде јашто. Цели на часот се да се способат учениците за правилно скокање со јаже, да се развива и јакне мускулатурата на нозете и да се подобрува координацијата на движењето. Најпрвен часот ќе го започнеме, како и обично, со застанување на учениците во една редица, по висина и пребројување по ред. Први, втори, трети, се до 20. А сега ќе се пребројите по парови, први, втори, први, втори, и ќе застанете, односно ќе се построите во две редици, така што вториот застанува за првиот. Потоа часот продолжува така што ќе трчате во круг два круга. По истрачувањето, како што знаете, сега ќе се распоредите и припремате за изведување на комплексна вежби за загревање на мускулатурата на телото. Значи, ќе изведеме вежби за главата, вратот, рамениците, раците, нозете и трупот. Еве, тука имаме дел од овие вежби. А сега ќе се запознаеме со наставната содржина скокање со јаже, каде рековме главен ресурс ни е јажето. Скокањето со јаже може да биде индивидуално, во парови и групи. Индивидуално е кога скокаме со јажето сами, така што го земаме јажето, го фаќаме за краевите, го вратиме напред и скокаме. Кога јажето е над главата и кога паѓа од озгора надолу према нозите, тогаш се врши скокањето. Во парови скокаме заедно со другарче на истиот начин, со тоа што другарчето застане пред нас и скокаме. Групното скокање е кога два ученика застанати еден спрема друг на одредено расстојание, го вратат јажето, а внатре скокаат неколку ученика. Скокањето го повторуваме неколку пати. Еве тука имаме пример за скокање, за индивидуално скокање и групно скокање. На крајот часот ќе го завршиме со игричка која што е поврзана со скокање. Такви игри ги има многу. Тоа е играта ластик, клинка, игри со топка и така натаму. Еве тука имаме пример за ластик. Еве овде имаме клинка. Со командата, збор на место, застанувате во една редица и со поздравниот збор, часот е завршен здраво, часот завршува. Се надевам дека научивме како правилно да скокаме со јаше. Ви благодарам на вниманието.